Во ваква ситуација да донесиш ребаланс на буџетот е само да се прилагодуваш на ситуацијата, не е ништо друго. И ние не гледаме во тоа ништо, освен намалување на некои непродуктивни трошоци, задржување на економската активност на тоа ниво и задржување на работните места што можеме да го направиме. Не очекува тежок период во понатамошниот период, али верувајте, ние ги располагаме сите потребни информации ги имаме и на време ќе укажуваме на владата и ќе предлагаме решенија. Она што нас не загрижува во моментот е опстојувањето на состојбите со проблем со суровините, кои што се многу скапи и можда и не можат и да се набават некои од нив. Второ, цената со струјата, тука конкретно имаме барање, јас ги изнесов во наша колумна. Тоа значи дека бараме да се подигне степенот на производство, на домашното производство и да се намали рационално да се троши енергијата во наредниот период, како би се створил еден гап кој може да биде зародиш на други решенија.